Ако државните, но и европските институции не направат нешто, младите може со тек на време да дигнат раце од Европската Унија. Резултатите од истражувањето на Институтот за добро управување и евроатлантски перспективи покажуваат дека 41% од младите имаат позитивен став кон Европската Унија, додека 24% се изјасниле негативно. Она што паѓа во очи е дека повеќе од 1/3 се неутрални. Токму таа бројка, според мене, е можноста за националните институции, европските институции, да отворат уште поголема шанса, уште поголем дел и поголема вклученост на младите. Неутрално во речникот на младите луѓе значи простор, кој што некој ќе го освои. Дали ќе го освои евроскептицизмот или пак ќе го освои работата на полето на брзата евроинтеграција на земјата. Ако институциите особено бидат пасивни, тука велам националните во Македонија, во земјите членки и европските, тогаш овој дел ќе оди или на страната на оние што се повеќе негативни или на оние што се позитивни. Сепак и покрај тоа што доминантно имаат позитивен став кон Европската Унија, младите се поскептични дека земјава ќе стане дел од Унијата во блиска иднина. Резултатите од анкетата покажуваат дека многу мал дел од младите очекуваат Македонија да стане дел од Европската Унија во наредните 5 години. Скоро половина од испитаниците воопшто не веруваат во влез во Европската Унија, а 36% очекуваат Македонија да стане дел од Унијата, но во подалечна иднина. Повеќе од половина од младите очекуваат Албанија да стане дел од Европската Унија во наредните 5 години, а потоа следува Црна Гора. Повеќе луѓе веруваат дека Косово ќе стане дел од Унијата пред Македонија. Добра информираност, политичка злоупотреба и политиканство на темата ЕУ во земјава и странски влијанија што во многу извештаи на ЕУ ги има. Меѓутоа, зошто информирано? Заради тоа што најпрвите држави кои што ги посочуваат младите се токму Албанија и Црна Гора. И тоа е од оние информации што ги има во медиумите, на социјалните медиуми, од официјалните институции за отварање на поглавија кластери за движење на патот кон ЕУ на овие две земји. Како најголема пречка за влез во Европската Унија, младите ја навеле корупцијата, а потоа следуваат билатералните спорови и ниската доверба во институциите.